Три месеци за институциите. Административно бев мртва и не можев да докажам дека сум жива. Не ми веруваа кога се јавував по телефон, па дури и кога ги убедував на лице место. Мојот несекојдневен проблем го раскажав на ТВ Стар и меѓу живите се вратив за 24 часа, раскажува Драгица Панова. Телевизија Старт многу и се заблагодарувам што ме врнаа у живот. Четири месеца беше мртва. Ако најдеше у јавноста, ќе останеше без пари. Сега Панова за себе вели дека се чувствува добро, егзистенцијално стабилно и, што е најважно, спокојна е. Сега е поарен животот. Редовно си зимам пензии, сега е добро. Се вративте во нормал? Да. Оправиме се сега, готово. Завршиме ги проблемите. Што имаше се онедеме, сега си тече животот нормален како што треба. Необичното искуство на штипјанката Панова два месеци потоа неа повторно ја доведе до ТВ Стар, овој пат со апел до сите кои имаат некаков проблем. Апелирам до сите што имат проблеми. Дојдете у телевизијата, проблемот ќе се реши. И за тоа сум и многу благодарна на телевизија Старт. Инаку, проблемите на штипската пензионерка започнаа со денот на смртта на нејзиниот сопруг. Тогаш и двајцата беа прогласени за починати, а на Драгица и беше укината пензијата, со што се најде во големи егзистенцијални проблеми.